Дечиња, дечиња, како сте? Сега ќе ви раскажам што видов еден есенски ден во шумата. Си се шетав јас така и си собирав цвеќиња, исто како Црвенка па. Ја знаете вие Црвенка па? Сигурно ја знаете, но наеднаш од грмушката излезе... Што мислите? Кој излезе? Кој? Не беше Црвенка па, не беше ниту волкот, туку зајакот. Беше многу весел, скокаше вамо таму пеејќи. Решив скришно да појдам по него и да дознам зошто е толку весел и распеан. Леле, колку убаво есенско утро! Шумата цела пожолтела, сонцето послабо грее, цвеќињата овенале, птиците одлетале, ама денов е пак прекрасен. Јас сакам есента, има многу зелка и моркови. Зајаче! Кажи, птицо, пријателке, зошто си толку задишана? Еве, брзам, да ти го донесам писмово. Долго лета, дури од Скопје. Еве, земи го од мојот клуб. А јас ќе си седнам на оваа гранка да си ги одморам кријата. Бев зачудена и се прашував кој ли може да му пишува на зајакот, па уште од Скопје. Едва чекав да го отвори писмото. Леле, кој ли ми пишува мене? Чекај да го отворам писмото. Драги зајко, ние сме децата од градинката Кочо Рацин од Скопје. Учителката ни раскажуваше за тебе и за твоите доживувања. Многу ни се допадна твојата приказна и затоа те покануваме да бидеш наш гостин на роденденот на нашата градинка. Јупи! Подготвивме многу зелка и моркови. Моето омилено јадење. Побрзај, скокни, за да стигнеш на време. Леле, каква чест и колко е убаво кога другите ќе се сетат на тебе. Зајко вообразено се испрчи. Птицо, еј птицо, слушаш ли? Ме викаат другарчињата на гости, моите најмили пријатели, децата од градинка. Сакаат со мене да го прослават роденденот на градинката. Леле, морам да појдам. Се сетив, па јас немам подарок. Што да правам сега? Зајакот и птицата се замислија, а јас се загрижив. Ништо не ми паѓаше на памет. Се прашував како зајакот може да го реши проблемот околу подарокот, па во шумата нема продавница. Се сети. Природата е полна со подароци. Со бери и млечници, костени оревчиња, круши, печурки. Стави ги на кора од дрво и украси ги со мов. Токму така, подарок од природата. Тоа го нема во градот. Паметна е оваа птица. Ти благодарам, птицо. Добра ти е идејата. Добра идеја, злато вреди.
Srećen put, zajko, srećen put. Ti blagodaran ptico, prijateljke moja, što bi pravil jaz bez tebe? Zajko pobrza, a i jaz po njego. Sakam da sam sigurna дека bezbedno ќе стигне до градот. Шума е тоа. Опасности дебњаат од секоја страна. Зајаче, каде брзаш толку? Да не те бркаат ловджиите. Кажи да бегаме заедно. Не. Гризли си го јазикот. Брзам за Скопје. Ми поканија децата од градинка на роден ден. Слушнале за мене. Знаеш, добриот глас надалеку се слуша. Мене никој никогаш не ме поканил на роден ден. Се прашувам зошто. Ајде, зајко, те молам, зиви ме со тебе, да видам што е тоа роден ден. Волчко, никој тебе не те кани, бидејќи те бие лош глас. Многу си ти, Волчко, опасен, ама и кавгаджија. Одма се лутиш кога нешто не е си по твое. Тогаш сакаш да бутнеш, да удриш, ама и да гризнеш. Сум го почувствувал јас тоа на своја кожа. Кога ќе размислам, зајко, во право си. Но еве ветувам свечено, ќе се поправам. Извини. Молам, не слушна. Па извини. Дали да ти верувам, Волчко? Дали си искрен? Искрен сум. Честен збор. Добро, ти верувам. Збор си е збор. Те држа за дадениот збор. Ајде сега, да побрзаме. Ме чекаат децата. Зајко и Волчко отидоа со трчање. За малку ќе ми избегаа, но за среќа на патот излезе лисицата. Каква солика и прилика е ова? Па каде тоа одат волкот и зајакот заедно? Немој да ми пречиш, брзаме на еден многу важен роден ден. Не поканија децата од градинка. Па поведете ме и мене. И јас да ви ја разубавам веселба. Секоја чест кумалисто. Убава си, но колку што си убава, толку си и итра. Не си ти добра другарка. Вистинска тужи баба си, а понекогаш и лажеш. А тоа не се одлики за гордење. Не може да бидеш гостинка на еден таков роден ден. Така е, Виске. Зајко право збори. Се сеќавам кога и ги изеде лешниците на верверичката, па ме обвини мене. Сите ти поверуваа, бидејќи мене ме бија лош глас. Секако, потполно без причина, сега верверичката не зборува со мене. Ајде, немојте да бидете такви злопамтила. Ајде, да го заборавиме тоа и да се простиме. Извини, Волчко, 100 пати извини. Боре, сега ќе одам кај верверичката и се и неа ќе признаа. Дали да ти веруваме, Лиске? Дали си искрена? Да, искрена сум. Честен збор. Добро тогаш. Ти веруваме, нели, Волчко? Да. Збор си е збор.
те држиме за дадениот збор. Ајде сега, да побрзаме, не чекаат децата. Ајде. Чудната дружина пушти чекор, а јас еден чекор по нив. Кога? Ням, ням, ням. О, друштво, слушнав дека некој спомна лапачка. Ням, баш сум гладна. Охо, чудно ми чудо. Ти па, Мецо, секогаш си гладна. Немаме време сега да разговараме со тебе. Се брзаме на прослава. Не поканија децата од градот. Чекај, зар без мене на прослава? Јас обожавам прослави. Ајде, земете ми и мене. Знаеме, Мецо, ние зошто ги обожаваш прославите. Познати ни се твоите особини. Ти си права лапачка, многу си гресебична, одма ќе навалиш на колачите и секи излиш. Ти не знаеш за бонтон. Ке го намалам тонот, не грижете се. Ке зборувам тихо. Не тон, Мецо, туку бонтон. Мицо, Лиска и Волчко се во право. Минатата година на твојот роден ден сама си ја изеде целата торта. Нам ниту парче не ни даде. А ние и подароци ти донесовме. Па дури и роденденска песна ти испеавме. А ти штом ги изгасна свекичките на тортата, заборави на нас. Многу се срамам, извинете. Ке одам во училиште за убаво однесување и контон. Бонтон, Мецо, бонтон. Нема да бидам повеќе себична. Се ке делам со моите пријатели. Дали да ти веруваме, Мицо? Дали си искрена? Искрена сум, честен збор. Добро, ти верувам. Збор си е збор. Те држиме за дадениот збор. Ајде сега да побрзаме, зашто не чекаат децата. Ете така, речиси веќе излеговме од шумата, а спотје се гледаше од далечината, кога... Леле, гледате колку е длабока рекава, како ќе ја преминеме? Па ќе пливаме. Па јас не знам да пливам. Одете вие сами и поздравете ги децата. Таман работа, зајко. Ке смислиме нешто. Лиске, ти си најпаметна. Кажи нешто. Само да размислам. Јупи! Се сети. Волчко, ти и Медо истуркајте го оној трупец и од него ќе направиме мост. Браво, Лиске! Но јас се плашам да не се лизнам и да не пропаднам во водата. Не, зајче, немој да се секираш. Јас ќе одам прва, а ти фати се за мојата убава опашка. И така заедно и сложно поминаа преку реката. Другари мој, многу ви благодарам. Ви благодарам од срце. Немаше да успеам без вас. Се извинувам што мислев дека ќе ме оставите сам. И на крај Зајко, Волчко, Лиска и Медо научија дека пријатели